Во договорот за кредит, кој го склучува клиентот со банката, се пропишани условите и начинот на исплата. Со самото подпишување се смета дека страните се согласиле на напишаното. Главнината представува главниот долг и договорената камата. Договорената камата пак е она што банката очекува дека ќе го добија по повод давањето на кредитот. Доколку се пристапи кон неисплаќање на подоговореното, тогаш се активира казнената камата. Доколку доспеаната, но неисплатена камата го достигне износот на главнината, тогаш таа престанува да тече. Односно, казнената камата не може да изнесува повеќе од износот на главнината. Всушност, во извршната исправа е запишана крајната сума која што должникот треба да ја плати, меѓутоа таа е поделена, односно точно се знае кој дел преостанува за исплата на главнината, а која сума представува казнената камата.